Извини една минута, нешто да ти кажам само. Сите нешто се исплашени дека ќе бидат заменети од страна на технологијата. Па затоа јас оваа епизода решив да ја напишам со помош на вештачка интелигенција. Побарав од вештачката интелигенција да ми напише нешто смешно, еве што добив. Знаете ли што е најтешко во Македонија? Да кажеш на мајка ти дека си сит после ручек. Мамо, стварно не можам повеќе. А таа: ајде барем малце за душа. Тоа не е јадење, тоа е салата. Јадам салатата и после: ајде малце месо за сила. После месото: ајде едно парче леб за мерак. И на крај, кога веќе умираш од јадење: ајде едно колаче, тоа не се брои. Значи во Македонија, ако не пукнеш од храна, мајка ти мисли дека не те сака. И уште вештачкава интелигенција ми вика: дали сакаш да ти напишам уште две-три вакви смешки? Нека, не мора. Ај друг пат ќе правиме муавет.